бидејќи се наоѓаме на почетокот на овој младински камп, покажуваат интерес на почетните презентации, па очекувам понатаму во текот на денот која ќе биде и практичниот дел, уште повеќе да се запознаат со можностите за искористување сончева енергија, односно за добивање на топло-санитарна вода. Меѓутоа не се задржуваме тука, одиме и со пошироко со темата обновливи извори на енергија, им го објаснуваме и другите извори на енергија, а исто така и енергетската ефикасност, мерките за енергетска ефикасност, можностите за заштеда на енергија, така да се надевам дека до крајот на кампот ќе се вратат со многу големи знаења. Во теоретскиот дел им презентиравме програмата енергетска ефикасна општина која се реализира од 2006 година до денес во повеќе општини, во која се фатени активности за имплементација на мерки на енергетска ефикасност како и обновливи извори на енергија во општински објекти, односно во училишта, домови, интернати и слично. Понатаму им објаснивме можности за искористување на сончева енергија. Дел еден посебен беше околу мерките за енергетска ефикасност. Исто така и теоретски им покажавме како можат сами да направат сончев систем, а во вториот дел и практично ќе им покажеме сами со своји раце и со малку алати и материјали како може да се направи сончев систем за добивање на топла санитарна вода. Се запознав скоро со сите. Многу е убаво што сме од сите општини, не сме само од една општина. И мислам дека тоа ќе трае цел живот, ќе знаеме некои од другите градови. Досега научивме за сите климатски фактори и како да направиме сончева панела. На тој начин ние ќе можеме да направиме во нашите училишта, дури ако сакаме и дома. И тоа е многу на лесен начин се прави, а можеме многу да заштедиме на тој начин. Денеска децата има прилика да искористат како се сечат бакарни цевки и како се сечат бакарни листови за да се изработат панели или колектори за добивање на топла санитарна вода. Со алата што го донесовме со нас, тие имаа време да ги сечат бакарни цевки и со бакарниот секач и со ножиците да ги сечат бакарните лимови за да се направи абсорберат. Откако научиа како да ги користат алатите, се префрливме на практичната работа за правење на еден бакарна решетка и абсорбер. Со тоа што предходно тие нели ги обработија, ги исчистија, ги залетува со калајни жици, ги споја бакарните цевки, бакарните лимови. И од другата страна која завршивме, ги исчистија и ги фарбаа со црна мат боја. Со таа работа тие има прилика да научат како од нула се прави еден колектор за добивање на топла санитарна вода и со тоа да го потребат тоа знаење да го пренесат на своите ученици, деца, исто така и дома, и да им раскажат како за овој период тука научат да ги прават тие панели и дека можат и да се користат во нивните домови, да се користат во различни фирми и ако во наредната иднина која ќе заврши со школото имаат прилика да работат ново или да отворат свој бизнес, да го искористат ова знаење за склопување на еден сончев колектор за добивање на топла санитарна вода.